Чест е секогаш да се биде во Прилеп. Јас овде се чувствувам како дома. Нашите контакти секојдневно се зацврстуваат. Соработката е на сѐ повисоко ниво. Сакам да искористам оваа прилика, еве, во предвечерието на големиот празник, 11 октомври, да им честитам од мое лично име и од име на сите кумановчани и да им одадам признание на прилепчани за сето она што го направија за нашата држава, заедно со сите оние кои што се вложија во таа народно-ослободителна борба и ги поставија темелите на денешната наша држава, современа Република Северна Македонија. Мора да потенцирам дека бариерите се скршени и повеќе не се поставува прашањето каде тоа пукнала првата пушка, бидејќи овој пример само покажува дека Куманово и Прилеп се едно и всушност од тука се разгоре таа борба против најголемото зло на 20-тиот век, борбата против фашизмот на овие македонски простори, кој што беше поддржана од сите граѓани на тогашните југословенски простори и пошироко. Воедно, мора да потенцирам дека нашата соработка се развива одлично и продолжува. Оваа година, Општина Прилеп на наша номинација беше примена во Меѓународната асоцијација на градови носители на порака на мирот, која што е директно формирана од страна на Обединетите нации, и воедно планираме тука, како два града од Македонија, да бидеме активни на меѓународен план, бидејќи само на таков начин испраќаме вистински пораки за што всушност се бореле и залагале нашите предци и сите оние народни херои и учесници во НОБ на кои што ги чествуваме и им одаваме признавање овие денови. Отпочнуваме овде од Прилеп, нашата делегација ќе биде два дена гост во Општина Прилеп, а подоцна манифестацијата ќе заврши кај нас во Куманово и секогаш ја очекувам како почесен гост да ни биде градоначалникот, мојот драг колега Илија, заедно со неговата делегација, а уште еднаш голема благодарност на сите вас што не прифативте вака пријатно и топло во вашиот Прилеп, градот херој. Благодарам.